principais objetivos dos transcritos são a sobrevivência, o caráter do poder de quais estão agravados por todos os personagens que são atuados, ou seja, todos os atores задачи кои што компјутерот ќе ни ги дава нас како готови решенија, во кои што ние само треба да потврдиме некои одредени речиња, зборови во неа, да можеме да направиме преку тоа пристани на телефона, да правиме некој текст спич, односно тоа е препознавање на говор, нешто понатаму би ни помогнал до негово препознавање на тој говор и до комплетен фидбек, односно комплетно давање на резултатот, вашето изучување на само странска за прикладен модел от търгоклиенци. Значи, самиот процес е до некаде да достоен, бидејќи зависи кој методи ги обристаме во него, односно методологијата на самото изучување, колко е самото ученик ангажиран да изучи самиот процес, односно дали тој ке доволно ке заземе дело не бъде време и не бъде труд да биде самиот модел можем помогне да го научи тој процес, но не може бити се основно да се базираме само в изучување на тој на начинот на физичка интелигенција. Тук ни треба и некој традиционален начин, како што се наречиме што професори, бидејќи ти имаат емоционална интелигенција, имаат големо искуство, кој што може да ги покренеце, кој што е тоа клиент се уште е алгоритм, кој што нема него нито емпатија, нито одредени или искуство или слична работа што го начава. Па во одреден дел представува да, но не само во професорите, туку во одредени други сектори, да речем што се информатиката, значи во многу голем дел од нашето општество може да заземе голем дел од работата која што ние работиме сега, но се уште сме далеко од тоа да ние можеме комплетно се осврнеме кон неа, односно да можеме да речеме дека она ќе замени нас, дека професорите ќе заменат и од неа. Предностите се во тоа што ние имаме голем дел на автоматизирани задачи, односно методологијата која што не може да е доста забавна и интерактивна, која што да речеме некоја што може да биде на професорите, некоја што да биде и посебна да речеме, што нели малце има некој повеќе делови кои што се нели, интерактивно се запишуваја на зборови, се изучуваја на некои одредени говори од него, кој што се каже на сега дел на физичка интелигенција, но недостатокот за тука има големи, бидејќи се уште немаме развиено во компетирите во самата физичка интелигенција, односно немаме земено емоционална интелигенција во која што самите луѓе ние посетуваме, искуството кое што ни луѓе предавачот кој што да речем предава многу години позади него, тој може да ни посоветува како и каде ќе нели каде грешаваме што, дека тоа е само еден обичен алгоритм кој што ни кажува како ние зборуваме или како ние би го искажувале некој одреден говор, но без да има одредено знаење дека тоа е вистинско или невистинско. Платформите нам се прилично интерактивни, бидејќи речеме го отвориме некој од Google или од другите некои што се онлайн AI страници, е многу едноставно, бидејќи е само направено на кликање на и сите работи не се доволно ретно речеме шарени, бидејќи било кој може да го користи тоа, бидејќи се направено и пребазано со слики, со видеа, со фоторубање и така на тоа.